Od predavanja na glasački materijal do начина проветрување, дезинфекција и корпи за отпадоци со црни кеси. Комисијата за заразни болести во детали опишала како треба да изгледа избирачкиот ден и што се им е потребно на избирачките одбори за да се заштитат на 15. јули. Пред да отпочне гласањето се препорачува темелно чистење и дезинфекција со средство кое делува на вируси или 70% разреден алкохол. Маските се задолжителни за сите. Членовите на избирачкиот одбор ја менуваат заштитната маска на секој 4 часа, додека ракавиците се менуваат при одење во тоалет и при пауза за јадење. Инструкциите за безбедно гласање се испратени до ДИК. Се препорачува местата за гласање да бидат пространи, а прозорците постојано отворени. Членовите на комисијата на терен денови ве утврдуваат дали во сите избирачки места има вакви услови. Се поминати и ќе се поминат во наредниве 2 дена ќе се заврши сите општински изборни комисии каде што по нивна проценка има простор да се прилагодат просториите за гласање за да има помалце гужва, за да бидат попространи, да не се создава ред, да се внимава на дистанцата и што е најважно да се во објектите за гласање, градинки, школи и слично, да се обезбедат повеќе посебни влезови за секој избирачки места и каде што има услови да се развојат местата на гласање, да не бидат во иста просторија, се во интерес на поголема заштита согласно здравствените протоколи. Во возилата во кои ќе се пренесува избирачкиот материјал треба да бидат присутни најмногу 3 лица, стои во протоколот. Со посебна заштитна опрема, членовите на избирачки одбори ќе влегуваат во домовите на лицата кои се во изолација. Мантил за еднократна употреба, ракавици за еднократна употреба, заштитна стандардна хирурска маска и средство за дезинфекција. Лицето кое гласа задолжително носи маска преку нос и уста. Овој протокол со подпис на председателот на комисијата Жарко Караджовски доаѓа по барањето на сите членови на ДИК во детали да добијат насоки за избирачките денови. Државната изборна комисија по ова ќе подготви упатства и за една недела ќе ги презентира на сите кои се вклучени во изборниот процес. Председателот на ДИК Оливер Дерковски во телефонски разговор вели дека нема точна бројка колку членови на избирачките одбори сакале или веќе се откажале од функцијата за овој изборен процес поради страф од коронавирусот. Според информации на телевизија 24 од терен, до општинските изборни комисии пристигнуваат барања за иземања на членовите. Не сите се прифаќаат и се бара медицинска документација за одсуствата.